што можете да забележите, денеска, иако не толку колку што во преходни прилики се случуваше, судот повторно надвор од работното време го продолжи судењето, без да образложи била каква потреба, зошто тоа е потребно. Затоа што случајот нема ниту итност, ниту е некој голем и сложен, ниту има притворени, па заради нив да мора да се врза. Иако знаеле тоа да ни го прават по 11-12 часа, ова е помалку отколку преходно, но сепак без никакво образложение, повторно имаме продолжување на рочиштата, како што нема за други случаи, за други личности во овој суд, во кој што, како што можете да забележите, веќе сите вработени, освен обезбедувањето, се заминати. Она што денеска беше суштинско и што е најважно да се каже е дека се сослушаа 11 сведоци и сите сведочеа во полза на одбраната, односно во наша полза. Сите до еден. Така што заедно со преходните сведоци кои што сведочеа и сите оние 15-тина што сведочеа, беа предложени од СЕО. Значи СЕО ги предложи како своји сведоци кои што ќе им ја потрепат нивното обвинение. И тие сведоци и сведоците кои што ние ги предложивме, и денешните сведоци, сите од прв до последен сведочеа во корист на одбраната и во исправноста на она што ние го тврдиме, а не во исправноста на она што обвинителството го тврди. И така се движи во една таква атмосфера се движи овој, би рекол, бесмислен и абсурден предмет, кој што е дел од политичкиот процес и политичкиот прогон врз мене лично и моите соработници. Сведоци на одбраната, од оно што можевме да го забележиме, практично сите 11 лица го кажа истото. Односно, дека возилата со кои што сте се возале предходно биле небезбедни, дека блиндираните возила биле во постојан дефект. Дали беше потребно да викнете толку многу сведоци, односно одбраната да повика толку многу сведоци, кои да, на крајот се... само уште една секунда, и дали сметате дека е тоа релевантно за постапката, бидејќи обвинението се однесува... Да. Конкретно на незаконска набавка. Да, сметам дека е релевантно и исто тоа го сугерира и луѓето кои што ме застапуваат. Од причина што тоа се стручни лица, тоа се искусни лица, тие го прецизираа, го доловија во детали, одговорија за оној дел за кој што беше дел од нападите на обвинителството. Така што мислам дека е добро што се повторува. Дали има други прашања? Во однос, сакав да ве прашам дека сите тие 11 сведоци велеа дека возилата, блиндираното возило било со дефекти, сте доценале, дали тоа е причината што во јавноста се покажуваше дека доценавте во... Во некои ситуации, да. А дали е за сите? Што за сите? За сите настани што се доценеше. Па не го кажу тоа никој дека е за сите, но во некои ситуации се доценеше и заради дефекти, заради слични работи поврзани со тоа.